Почитувана колешке Лазареска, не планирав да ви реплицирам, но ме поттикнавте со начинот на кој така гордо кажавте како 23 амандмани поднесени од страна на опозицијата се прифатени. И тоа е во ред. Колку толку власта од немајкаде покажала слух, па од над 200 поднесени амандмани прифатила дури 23. Ама, моја почитувана горделива сограѓанке, кажете ми дали во тие 23 амандмани е вградено барем едно барање на Охриѓани? Не е. Тоа говори за вашата грижа за сопствениот град и сопствените граѓани. Дали селото Куратица заслужува патно поврзување со општина Дебрца во насока на рурален развој и развој на туризмот? Заслужува, ама амандманот е одбиен. Дали селото Трпејца, Долно Лакочере и Подмолје, населба Гоце Делчев Бараки заслужуваат да имаат најнеопходни услови за живот од типот на канализациони мрежи и прочистителни станици, а потоа да го развиваат туризмот? Заслужуваат, ама амандманот е одбиен. Дали охридските земјоделци го заслужуваат ветуваниот откупно-дистрибутивен центар за земјоделски производи, за да имаме и локален економски развој? Вие сметате дека не заслужуваат. Дали Охрид заслужува велосипедски патеки, музеј на Охридското езеро, разни форми на туризам, доградба и надградба на објектот на Центарот за култура и достоинствени услови за работа на вработените? Да, колешке, нашите сограѓани го заслужуваат сето ова и многу повеќе, но вие немате слух за нивните потреби. Во овој буџет, во делот за изградба на прочистителни станици за отпадни води, рехабилитација и проширување на канализациони мрежи, како и затварање на депонии и гасификација, никаде не се спомнува Охрид кој мора да биде приоритет пред се заради туризмот. Граѓаните молат и вие, како и јас, овде сме должни да ги слушаме, прифаќаме и пренесуваме нивните барања и да се бориме да им се исполнуваат. 3 пати поред ги поднесувам овие амандмани, 3 пати со ред ми ги одбивате. Не мене, колешке, на Охриѓани им ги одбивате. И затоа да ви кажам уште едно. Проблемите на Охриѓани се решаваат овде, преку поднесување на амандмани, разгледување и прифаќање на истите, а не со блокирање и бришење на нивните коментари од Facebook. Тие граѓани, почитувана колешке, денес побараа од мене да ве поздравам од овде и примете ги моите поздрави од нив. Ви благодарам.